На брегот на Вардар разговаравме со професорот по хидробиологија Светослав Крстич. Вели дека последните децении речниот екосистем е под постојан притисок од комунални индустријски води, цврст отпад и други хемиски субстанци кои тешко се разградуваат, се таложат и се акумулираат во живите организми. По текот на реката Вардар за сега не постои пречистителна станица која би ги собирала и преработувала комуналните отпадни води. Од друга страна, индустријските отпадни води кои по законските прописи мора да имаат пречистителни станици, нивната активност е слаба или незабележителна. Па реката Вардар трпи како органско, така и неорганско загадување од висок ранг. Нормално дека тоа се одразува на биолошките заедници во реката. Проценките се дека во Македонија само околу 3-4% од вкупната количина на индустријските отпадни води се пречистуваат, и тоа само со механички третман. Малку пречистителни станици имаат технологии за хемиски или биолошки третман на индустријските отпадни води. Во Демиркаписката клисура можевме да го почувствуваме влијанието на средоземната клима. Со 31,5 километри, таа е најмалата клисура на Вардар, но е една од повпечатливите во Македонија и е прогласена за споменик на природата. Варовници и вулкански карпи скоро вертикално се издигаат над Вардар, а реката прави процеп меѓу нив. Ова е станица во Демиркапија каде се мери квалитетот на водата на реката Вардар. Неколку години не е во функција и не е познато дали и колку е загадена водата во овој дел. Нова хидролошка станица се уште стои надписот дека е донација од Европската Унија. Сега со неа треба да управува управата за хидрометеоролошки работи, но таа не се користи за да се следи дали и колку се испуштаат непречистени комунални и отпадни води и дали водата е загадена за наводнување или спорт и рекреација.